литовскиот градоначалник и советниците од владачкото мнозинство го одби барањето на советничката група на СДСМ и коалицијата денеска да се одржи вонредна седница на Советот на општина Битола за загадувањето на воздухот во Битола. Иако вакви седници одржаа и собранието на Република Македонија и Советот на градско Битола. Да беа пари во прашање, ВМРО-ДПМНЕ ќе ги искористеше сите законски и незаконски средства и седница ќе имаше. Но бидејќи станува збор за заштита на здравјето на граѓаните, каде што нема провизии, замислете за градоначалникот Талевски за ВМРО-ДПМНЕ, да ова денес не беше приоритет. Целта на оваа иницијатива беше во интерес за здравјето на граѓаните на општина Битола. Да се донесе заклучоци за конкретни мерки и активности што ќе ги превземе градоначалникот и општинскиот совет во врска со загадувањето на ветрен воздух во Битола. Укажувам дека состојбата со загадувањето веќе се одразува штетно по здравјето на нашите сограѓани. Ги повикуваме локалната и централната власт да го сватат најсериозно проблемот и да реагираат со соодветни мерки веднаш. Бараме Министерството за животна средина и просторно планирање хитно да ја поправи и да ја врати во функција мерната станица Битола 2, со што ќе се има конкретен увид во проблемот. А Министерството за здравје, за здравство да достави мобилна мерна станица со која ќе се мери квалитетот на амбиентниот воздух во централното градско подрачје во Битола. Предупредуваме дека целата одговорност за ескалирање на последиците од игнорантскиот однос на овој сериозен проблем ќе биде кај градоначалникот Талевски и власта предводена од ВМРО-ДПМНЕ и Никола Пријевски.